До сега ниту еден македонски државјанин не побарал помош од македонската амбасада во Шпанија со оглед на бројните инциденти и судири на граѓаните со полицијата поради одржувањето на референдумот за независност на Каталунија. Бројката на повредените лица расте од час во час. Според неофицијални информации, во Шпанија има околу 1000 македонски државјани кои престојуваат туристички или работат. Од Македонското министерство за надворешни работи го објавија телефонскиот број за сите прашања поврзани за безбедноста на македонските граѓани кои во моментот се наоѓаат во Шпанија, да се обратат на дежурниот телефон во дипломатското конзуларно претставништво на Република Македонија во Мадрид. Очите на целиот свет се вперени во Шпанија. Од една страна, државата се обидува да го спречи референдумот, додека од друга страна, каталонците не се откажуваат од закажаниот референдум. Гласањето за независност на Каталонија, што Шпанија го смета за противуставно, почна во 9 часот на многу избирачки места. Граѓаните пружаат отпор на полициското присуство и рациите за конфискување на гласачките места.